По три месеци пауза, жешкото прашање за Гоце Делчев и периодот на средниот век се враќаат на маса пред мешовитата македонско-бугарска комисија. 14 експерти од двете страни денеска и утре во Софија ќе се обидат да ги остварат оптимистичките очекувања на бугарскиот премиер Борисов, прашањата да се затворат до крајот на месецов. Но уште не почната средбата, првиот човек на бугарската страна, домакинот Ангел Димитров, распали по македонските колеги. Во денешното интервју за бугарското национално радио, екс-амбасадорот вели дека македонската страна неправилно го интерпретира минатото, а обвини дека се повлекла од некои прашања кои го третираат средниот век, а кои се сметале за затворени. Тој даде свое мислење и како треба да се гледа на ликот на Делчев. Нашите колеги не могат да бъдат, как да кажа, индиферентни пред фактите, пред документите, както и пред необходимостта да разглеждаме личността на Гоце Делчев в контекста на неговото историческо време, а не в начина, по който той е приеман и наложен като символ в едно по-късно време на съществуването на съвременната македонска държава. Нашите колеги не проявяват кой знае колко голяма склонност да се отделят от традиционните си тези в интерпретацията на миналото. За изявата на Димитров, Канал 5 се обиде, но не успеа да добие став од председателот на македонскиот тим на комисијата, Драги Ѓоргиев. Ова е седма во низа средба на мешовитата комисија, на која покрај Делчев треба да се усогласат и македонските учебници за седмо и бугарските за шесто отделение, кои го опфаќаат средновековниот период. До сега комисијата договори заеднички чествувања на Свети Кирил и Методи, Свети Климент, Свети Наум и цар Самуил, како и согласност за подобрување на учебниците по историја кои се однесуваат на античкиот период од минатото.